Шушнува нешто. Смуртеното чело го крева, сигурно синот и ќе е. И пак го наведнува како овената трева, зошто чакајниот не е. И зошто ја жали вдовицата, минувач тажен, солзите свои ги трие. За смртта тој не се решаваше прв да и каже, од неа злото го крие, бидејќи и беше единствена потпора, левен, чедо на мајка си првно. А него го носеа молкум. За тажење, досега нигде неслушнато, Неда најпрво знакот го даде и расплете коси, над мртвото затажи чедо. Се надевав, ој Кузмане, дека како младоженец в зора девојките ќе ми те облечат, дека тука ќе екнат весели свадбени ора. Го украси резбар со цвеќиња таванов од младоженската стаја. Канејќи небочвата сите на свадбена вечер, врие од виното таа. И пративме дарови на свршеницата твоја, прстенот таа го смени, ни наближи часот на венчило. О, злосторна моја судбино, како се мени! Наместо да чуеш ти радосна свадбена песна, тажачка слушаш да пекам. И наместо одаја брачна, јамата тесна бездушно тебе те чека. На рацете нема да залулам, внуче, а ете, каде ме остави, каде? Се изгасна родот, а друго освен тебе дете немам. Не остана надеж. На Радета Стојко му беше единствено дете, ти пак Стојковата надеж. Во битките смртта на сите вам венец ви сплете, на гради камен ми кладе. Та новата рана ја отвори старата денес, кутра да не бидам жива, над синот и мажот отплакувам одеднаш, мене срцето в бол ми се свива. Ти брзаш, мој сине, да земеш венец од лаври на крајот на блаженства, кај што не се знае болка и време, каде што таму, во рајот, од приказни можеш да сретнеш задоволство толку. Среде ливада, таму и татко и син ќе се сретат. Таткото сина ќе гушне. Во борбите диви што сторила твојата чета, од тебе тогаш ќе слушне. Штом јунакот тој ќе го гушне со насмевка милна, радосен ќе ми те баци, а можеби набрзо и мене в радоста силна ќе ми подадете раце. Го изрече ова. Бесолзните очи од тешка тага пожарови беа. Бидејќи го пресуши изворот тагата жешка, немаше солзи да леат. Но одеднаш Неда истрча горе ко елен, народот гневно го кори. Ој, орачи, мажи, не тажете вие, слушајте што ви се збори. В бесполезно плачење зошто венеете така? Плачот остајте го веднаш. Кому му се нозете лесни, снагата јака, нека би волите веднаш ги впрегне во коли и тргне во стан. Та и сами знаете, в прашина, мртви, десетмина јунаци лежат што смртта ги смами, скапи за земјава жртви. Па кога се мртви, дајте им на кутрите мајки нека ги истажат барем. Тажењето за нив е награда, оплакувајќи, мајките ќе им ја дарат. Крушевски манифест. Браќа, земјаци, мили комшии, ние, вашите вечни комшии, пријатели и познаници од убавото Крушево и од неговите китни села, без разлика на вера, народност, пол и убедување, не можејќи веќе да ја трпиме тиранијата на жедните за крв и гладните за човечко месо муртати, што гледаат и нас и вас да не дотераат до нож, и нас и вас да не дотераат до питачки стап, и нашата мила и богата земја Македонија да заприлега на пуста пустиња. Денеска дигнавме глава и решивме со пушка да се браниме од тие наши, и ваши душмани и да добиеме слобода. Ние не сме арами и анкесеџии, а револуционери под клетва да умреме за правото и за слободата. Ние се бунтуваме против тиранијата и против ропството. Ние се бориме и ќе се бориме против насилниците и зулумќарите што ја запалија царштината од четирите страни и што не натераа нас да дигнеме глава за право, за слобода и за човечки живот, за право, за слобода и за човечки живот. Ве каниме и вас да дојдите, па заедно да водиме борба. Елате, браќа муслимани, при нас да тргнеме против вашите и нашите душмани. Елате под барјакот на автономна Македонија. Македонија е заедничка наша мајка и вика за помош. Елате, браќа, да ги скршиме синџирите на ропството, да се куртулиме од маки и страданија и да пресушиме реките од крв и солзи. Елате при нас, браќа, да ги слеиме душите и срцата и да се спасиме, та да ние и нашата челад и прачелад да живеат мирно, да си работат спокојно и да напредуваат. Ако е потребно, ако е потребно, до еден ќе умриме под барјакот за нашата и вашата слобода и за нашето и ваше право.